Drugar Jetef, kako započnem te soformiranje to na Združena ta trgovska organizacija i Jugopromet? Во која година беше тоа? Какви успости постигнавте? И се она до сега, што е постигнато во работењето на оваа најголема трговска организација во струмичкото стопанство? Иницијативата за интеграцијата на трговијата во Општина Струмица започна при крајот на 1974 година по иницијатива на обществено-политичките организации во Општината и организациите на Сдружен труд од областта на промет во Обшината. Офатени беа 9 релативно мали по бројот на вработени обемот на работа прометни организации и веќе од 1. јануари 1975 година постоеше и работеше прометната работна организација Југопромет. Овој временски период на формирање со создавањето на оваа новоформирана работна организација се создадоа услови за специализација на прометот на ниво на основна организација по предметна работа, а исто така се создадоа услови за специализација по артикли, по производи на ниво на, по продавници. Колку ви беше приходот, вкупниот приход кога започнавте, а колку е денес? Купиот приход на поранешните организации изнесуваше некаде околу 36 милиарди стари динари, додека работењето во изминатата 1980 година го завршивме со вкупен приход од околу 170 милиарди стари динари. Како ви беше продажниот простор, другар Джетев, во почетокот на формирањето на организацијата, како е денес? Што едноставно изградивте? Поранешните организации беа со предмет на универзални по предметот на работа, расцепкан промет, така да некој современ простор и магазински простор не постоеше од поранешните организации, немаме наследено. Меѓутоа, со една правилна, исправна концепција во постоењето на новоформираната организација, посебно со средноручниот план 1976-80 година, кој беше и целосно реализиран некаде околу 12 милиарди стари динари, главна преокупација беше осовременувањето на продажниот простор и во овај временски период Југопромет создаде нов современ продажен простор, собствен околу 14.000 квадратни метри. Главна преокупација во ово средноречие се 81-85 година ќе биде изградба на современ продажен простор по населените места во Обшината, бидејќи познато е дека нашата општина е специфична во тој смисол, 2/3 од вкупното население живее по населените места и наша преокупација во поголемите населени места да изградиме современи продавници од типот на самопослуги, што во целост ќе го гарантираат целосното, квалитетното и навремено задоволување на потребите на потрошувачите. Дали тоа значи дека и рископланинските подрачја ќе бидат? Точно така и рицко-планинските помали, мислам, населени места ќе бидат офатени со изградба на помали продавници, универзални преку застапеността на производите, а и преку проширување и адаптација на постоекиот продажен простор. Со кои проблеми денес Југопромет се среќава, ако може така да се рече? Со тие успеси што досега се постигнати, сигурно дека имате и проблем. Кои се овие? Повеќе до проблеми ќе истакнам еден кој во последно време се јава во се поостра форма, а тоа е проблемот на недостатокот на трајни обратни средства, а тоа значи и флошување на ликвидноста во работењето на нашата работна организација. Познато е дека проблемот на обратни средства во областта на прометот е хронична болест и во последно време се јава во поостра форма. Причините за недостатокот на обратните средства се познати и се повеќе. Една од нив е познато е дека во последно време имаме покачување на цените на производите и за истиот физички обем на нашите залехи се потребни повеќе финансиски средства. Друга причина за намалувањето, односно за зголемувањето на потребата на обратни средства е смалувањето поради измената на
пазарните услови, се намалија роковите на плаќање на нашите обврски пред нашите деловни партнери, а истовремено, бидејќи имавме во изминатото среднорочие интензивно вложување, имавме и дел на наше учество од 30% во создавањето на новите капацитети. Како ги решавате проблемите во Југопромет со обртните средства со оглед на доброто снабдување со прехранбени производи во вашите самопослуги? Проблемот на обртните средства го решаваме со додатни времени кредити од деловните банки во Републиката. Меѓутоа, лично сметам дека тоа не е никакво решение, бидејќи таквите кредити преку цената на каматата на кредитите не можеме да ги покриеме трошковите на работењето, бидејќи во последно време општо познато е дека во прометот се работи во апсолутен износ на маржа. И сметам лично и предлагам да е крајно време да се спроведе конверзија на времените кредити во прометот, бидејќи овака нема да може да се гарантира едно целосно, квалитетно и навремено задоволување на потребите на потрошувачите на општина Струмица, а и општо во прометот. Во последно време многу се збори за маршите. И на Сојузниот извршен совет, и на републичките органи, и во сите трговски организации во Југославија. Дали очекувате некои измени? Што ако тие дојдат? Точно така, проблемот на маржот секогаш кај нас е актуелно, бидејќи познато дека оназад неколку години ние работеме со маржа во апсолутен износ, а трошковите на работа се зголемуваат. При таква ситуација, акумулативноста на организацијата е мала и расчекорот меѓу потребите на обратните средства, акумулацијата во никој случај не може да го надополни. Према тоа се потребни конкретни мерки, да се преземат конкретни мерки за надополнување на овај проблем, односно за целосно решавање. Познато дека последната конверзија извршена некаде пред десетина години и сметам дека се созреени сите услови да се изврши уште една конверзија, тоа значи претварање на времените кредити во стални обратни средства. Меѓутоа има бојазност дека со ослободување на маржата би се покачувале и цените. Дали е тоа точно, другарчите? Точно дека со покачувањето на маржите еден дел ќе се покачат и цените, меѓутоа друг начин, друг извор на стварање на собствени обратни средства и не постои, и мислам дека не можеме да го избегнеме промената, начинот на работењето во прометните организации. Струмица е меѓу ретките градови во Републиката, каде потрошувачите од градот и населените места не го почувствуваа во толкова голема мерка недостатокот на разни прехранбени производи и други артикли. Пред нас се наоѓа директорот на ОЗТ Прехрана, другарот Јовевски, па ќе го запрашаме да ни рече нешто повеќе за снабдувањето во градот и населените места. Другар Јовески, како дојде до тоа Струмица најмалце да го осети овај проблем? Видите, потресот што се појави во втората половина на минатата година во врска со снабдавањето на некои основни прехранбени производи, точно е тоа дека најмалку се почувствува кај нас. Ја мислам дека ова се должи на наша уназад подолгорочна ориентација кон специализација во својата војна дејност и навремени мерки кон поврзување со производните организации. По конкретно, ние навреме оценивме кои се тие комбинати во нашата земја,
Обштината, Републиката или Федерацијата, што може долгорочно да пратат една голема организација или организирана трговија, а исто така баравме каде е нашето место како нова современа крупна организација да си го најде правото место во изборот на таквите производни организации и да направи практични чекори во однос на поврзувањето на долгорочна основа. Мислам дека искуството наше од интеграцијата уназад за 6-7 години ни даде за право да и нашите партнери производни сватат и оценат дека сме се добро поставили и организирале и тие во нас гледат респект на една современо организирана трговска организација. Значи, нашата правилна определба, специализацијата во трговијата, друго, нашето програмско ориентирање кон презентни организации на долг рок, нашата отвореност ни овозможи да навреме обезбедиме процени на нашите потреби, а од друга страна дојде до израз нашата пословност, мислам тука предсе на целата комерцијална екипа, која долго време работи на комерција. Како ги прифаќаат самоуправните спогоди за поврзување на прометот и производството, посебно со производните организации? Видите, често пати се експлотира ова прашање. На една страна, во некои дискусии се слуша дека трговијата дава отпор према поврзувањето на траен основа. Од друга страна, има неспремност кај некои производни организации. Меѓутоа, ние, каде што покушавме, кај тие организации производни, најдовме на разбирање и ние имаме веќе 2-3 години практични чекори на стварно делно поврзување со некои од најголемите комбинати во земјата. Сметам дека не треба да се мисли дека трговијата дава отпор. Напротив, ние имаме примери дадени наши материјални потреби за наредните 5 години, а имавме такви за изминатите 5 години со некои комбинати. Нашите потреби ние меѓу редките организации ги знаевме кои се годишни, месечни, тромесечни, а исто така нашите потреби се веќе познати кај производните организации уште сега до 85-та година. Сметам дека тоа е битно. Ако ние како трговија знаеме што сакаме, што ни треба, тогаш лесно можеме да влеземе во производната програма на еден комбинат. Што не е случај кај сите, мислам, односно што не е случај кај еден дел од трговијата што не е спремна, што не е окрупнета. Некои производи понекогаш ги има, понекогаш ги нема. И покрај доброто снабдување, во некој момент кај потрошувачите се ствара една боязност дека еден производ ќе го нема или ќе го има. Од каде доаѓа тоа? Видите, ние, поготово јас, работам во организација, Озете прехрана, каде што најногу се чувствува секој недостиг на некои производи. Сметам дека често пати нам ни е најтешко кога некој производ го нема, поготово кога тоа од основните прехранни производи. Нормално потрошувачо мисли дека тоа се должи на наша неактивност или наша незаинтересираност или недоволна заинтересираност, меѓутоа нас тоа ни е стварно најтешко ако не можеме до тој производ да дојдеме. Сметам дека основната причина кај таквите производи како што е млекото, живинското месо, па и свежото месо и некои други производи лежи во тоа што во производството се чувствува недостаток. Така да ако го нема кај производителот, ние нема од каде да го донесеме. Или производителот па бара цена. Да, се случува и тоа да понекогаш производителот бара нова цена за која ние не сме спремни да ја прифатиме или се бара од нас компензирање, односно се бара да ние пласираме дел на такви средства во услови кога прво 5, па потоа уште 2, односно вкупно 7 години работиме под услови на замрзнати маржи. Ние за овој период, ако маржите не беа замрзнати, точно ќе имавме наши деловни средства и ќе бевме спремни да стварно сега пласираме наши средства во напредување на производството. Меѓутоа, од преголемата паника дека трговијата зафаќа голем дел од трошоците на производот, се дојде до таму да сега нема пари ни индустријата, нема пари ни трговијата. Сметам дека неминовно треба трговијата да го добие правото место, она учество на трошоците што обшеството го признава како такво, а другите проблеми нека се бараат во нашето подобро организирање. Сегашното учество, да не кажам, е од она што беше нормално пред 2-3 години, е сведено на една третина, или по-конкретно кажано, она што тога се сматраше за трошоци во трговијата на големо, негде се движеше 7-8%, ние сме веќе на 8,5% маржа просечна, како ја промет во целина, што значи дека од трите третини ни останала само една третина. Можете ли еден пример да ни насочите? Па јас би кажал повеќе примери, меѓутоа сметам дека ќе биде доволно јасен еден. Некои производи двоструко, троструко, па и петоструко се покачија, мислам цените им се зголемија, а нашето учество остана исто.
Тоа би било пример, например, со една вегета, со една супа, или да не редам некои други производи, каде што стварно е неразумно денеска дури да се продава. Слушавме нешто за сирењето. Можете ли по-конкретно да ни речете нешто повеќе за тоа? Видите, сирењето е основен артикал во исхраната, мислам, на потрошувачите, а и специфичен е по нешто друго. Треба да се откупува сега млеко, да се преработува во сирење, да се лагерува, да би се обезбедило преку целата година. Ако се има во предвид дека нашата маржа е замрзната на 7 стари динари, на 7 нови динари да. По килограм, а дека кога маржата замрзна, цената беше негде 4000 динари, а сега е сирењето веќе околу 12000 динари, да не кажам во најскоро време дека ова цена е неодржива. Во ваква ситуација ние немаме средства да вршиме навремен откуп, нити ние, нити па нашата организација во Струмица, ЗИК Струмица, бидејќи да. Нашите потреби се за една сезона 150 тони сирење. За 150 тони сирење потребно е 1.500 милијарди стари динари ангажирање на деловни средства, кои ние воопште ги немаме. Дури и после сите тие рачуници, ако се земи лагерување на сирењето, одржување во ладњачи, дозревање, повторни преработки и сето тоа, ние би добиле, например, вкупна маржа негде околу 100 милиони стари динари на сите таа количина, а би платиле камати на ангажираните средства негде околу 150 милиони стари динари. Тоа би значило да одиме во свесна загуба, а ние не би сакале многу ни да добиеме на тие артикли основни, ние би ценеле нашиот прилог во стандардно потрошувачите, меѓутоа, стварно е неразумно па и да ствараме готова загуба. Тоа е еден од проблемите кој лежи било во сирењето или јавја случај со млекото. Млеко. Денес некои соседни градови нас веќе ни нудат додатни количини на млеко да преземе, али однапред бара да 330 динара компензираме ние или собранието. Нормално дека ние не заработуваме ништо на млекото, меѓутоа немаме од каде тие 330 динара да ги покриеме, да ги премираме, нити ние, а колку што сум информиран јас дека такви средства нема нити собранието општинско, нити републичките извршителни располагаат со такви средства. Излазот од ваквато состојба како ја гледате вие? Излазот од ова ја мислам дека лежи во следното. Точно е тоа дека и во многу земји, па и кај нас, треба една листа на основни артикли да мора да биде заштитена. Тоа е онаа листа на артикли која најмногу влијае на стандардот на потрошувачите, како млеко, месо, леп, сирење и некои слични такви основни производи. Меѓутоа, тука лежи проблемот прво во обезбедување нормално учество за трошоците на трговијата, да би можела таја овде да даде прилог еден. Од друга страна, треба програмски насочување на производството на храна. Ако овој што произведува такви производи, кај што треба да губи, тој некоја организација производна, тогаш треба на ниво на општини или ние нешто и трговијата и републиката да се ангажира со давање на поволни каматни, со ниски каматни стапки, да може се дава долгорочни кредити, да би се вложувале средства во унапредување на сточарството, во унапредувањето на производството на млеко, сирење. Другар Јовевски, слушаме во последно време дека има и затварање на одредени пазари. Што мислите вие за тоа? Видите, овај термин или овај израз често пати се споменува тук, таму, меѓутоа сметам дека тоа е најодговорното денес, бидејќи затворање на пазара денеска би значило рушење на системот. Без заеднички пазар, Југославија е и толку мала да нема потреба да се затвара на домашен план, а исто така толку голема да ако се обединиме и ако се отвориме едни према други, дека можеме многу полесно да пребродиме некои наши крупни проблеми. Ние, например, ќе кажам конкретно дека со 25 организации од Југославија, меѓу кои околу 18 се надвор од републиката, имаме здружување на средства и труд. Тоа практично значи дека кај нас веќе 2-3 години живее законот за здружен труд. Самото тоа што пласирале некои производни организации средства кај нас во современ простор, значи за нашата говори за нашата отвореност. Иначе ние се поврзуваме со производните организации од општината, од републиката и од сите други републики.
конкретов, што до сега е створено во нашата република во однос на законот за задолжително здружување на трудот и средствата помеѓу прометните и производните организации, кои секако би ја подобрало и снабдувањето на населението со одредени прехрамени производи. Познато е дека законот за задолжително здружување на трудот и средствата помеѓу организациите на здружен труд од производството и прометот за заедничко работење е донесен кон крајот на минатата година. Со овој закон се предвидува во рок од една година организациите на здружен труд да ги сообразат веќе склучените самоуправни спогодби за здружување на трудот и средства за заедничко работење со одредбите на овој закон. И второ, законот предвидува да организациите на здружен труд во срок од 3 години ќе треба да исполнат уште една обврска, а тоа е да покријат повеќе од 50% од остварениот купен приход, ово се мисли на организациите од прометната сфера, со склучени спогодби за здружување на трудот и средствата. Така да, практично, значи, прометните организации ќе треба во рок од 3 години да одговорат на обврските што произлегуваат од самиот закон. Во овој момент практично продолжува активноста на прометните организации во прв ред, а таа активност е придружена со одредена поддршка и од производните организации, да се работи на реализација на законот. Меѓутоа, одредени објективни околности до некаде допринесува да се успори реализирањето. Кога зборуваме за објективните околности, мислиме пред се на промена во условите на стопанисувањето до кој дојде со девалвацијата, кој дојде со потешкотите што ги имаме од платно билансен карактер. Бројни производни организации имаат сериозни проблеми со набавка на репроматериал, потоа добар дел од овој репроматериал, посебно материјалите од енергетската група, струја, нафта, мазут и така натаму, заради растот на цените, се флошија условите на работењето во производните организации и тоа поремети да можат они да одговорат на обврските кои што ги превзеле со склучените спогодби за здружување на трудот и средствата. Во Југопромет од Струмица ни беше речено дека тие имат постигнато голем број спогодби. Меѓутоа, што секако е за пофала, со поголем број производни организации надвор од нашата република. Каков е тој сооднос? Мислам дека треба да имаме предвид да до голема мера влијае самата структура на стопанството што имаме во републиката и она која имаме во другите републики, а структура која има директен одраз и врз односот и интересот и потребите на Југопромет за поврзување со производните организации. Познато е дека нашата република има производни организации и тоа доста голем број од кондиторската група. Имаме голем број организации производни за производство на земеделски производи. Меѓутоа, имаме потреба од поврзување на нашите прометни организации со производни организации од другите републики за решавање на проблемот за набавката на сухомесната производи, млечни производи, потоа бела техника, потоа акустични производи. Оно што го немаме во нашата република. И од тука се добива печаток да нашите организации од областа на прометот да имат склучено поголем број самоуправни спогодби за деловна, долгорочна соработка или за здружување на трудот и средствата со организации од другите републики. Додека со организации од нашата република, како да имаме помалу склучени самоуправни спогодби. Мислам дека тоа е резултат на разликата која постои во самата структура од нашето стопанство. Маршата во апсолутниот износ, кој веќе повеќе години е замрзнета, меѓу прометните организации доаѓа како единствен предуслов за недоволно снабдување на одредени прехрамбени производи. Што мислите ви за тоа и што во вашиот секретаријат до сега е на тоа поле сторено?
Точно е да има маржата известен одраз. Меѓутоа сакам да ви кажам да со нашиот систем за цени се предвидува утврдувањето на висината на трошците на прометот, што прометната сфера ги користи тие средства за покривање на овие трошоци, се врши на три начина. Првиот начин е слободно се утврдува висината на тие трошоци на прометот од страна на прометните организации, зонија производи кои што ги имаме во доволна количина и нивната цена се формира према условите на пазарот. Другиот начин на формирање на цената е преку склучување на самоуправни спогодби помеѓу производните и прометните организации за долгорочна деловна соработка или пак врз основа или пак за здружување на трудот и средствата. И третиот начин е доколку имаме одредени пореметување на односот на пазарот или немаме склучено спогодби, тогаш прашањето на висината на трошците на прометот се утврдува со посебен акт што го носат општествено-политичките заедници, федерацијата, републиката или комуната, во зависност од тоа за кои производи се работи. Јер имаме да федерацијата има надлежност при утврдувањето на трошците на прометот за една група на производи, републиката за друга и општините за трета. Од 1971 година па наваму третиот начин утврдување на трошците на прометот преку определување нивната висина или како рековте преку определување на маржата се врши од страна на федерацијата, републиката или општините. Тој начин практично значи да се определува во апсолутен износ маржата за единица производ, или килограм, или литар, или метар, или парче. Тоа го нема, ваквите производи ги нема, например, сирењето го нема во нашите продавници. Примерот со сирењето е доста згоден за да се каже дека определената маржа за килограм сирење е причина што сирење немаме во продавниците на прометните организации. Отаму што сирењето со својата цена ангажира значајни средства, потоа сирењето се откупува во сезоната на производња за целата година и тоа значи ангажирање на замашни средства за кои трговецот плаќа висока камата 10 до 12% а маржата на сирењето е минимална, изнесува неколку стотини динара, 300 до 500 динара и практично маржата не може да ги покрие трошоците на ангажираните средства во сирењето со 50%, а камоли да ги покрие и другите видови на трошоци што се јавуваат во прометот со сирење и така. Излез од ваквата состојба, мислам, не само со сирењето, има и други производи. Излез од ваквата состојба е во тоа што општествено-политичката заедница од републиката и општините, јер сирењето и другите прекрамени производи се во надлежност на републиката, односно на општините. Овие и републиката и општината и општините заправо се спремни да извршат корекција у определувањето на висината на трошците на прометот, за да бидат стимулирани прометните организации да се зафатат со откуп и пласман на сирење и други земјоделски во доволни количини ги имало на нашите продавници. Секако.